Благодарам. Благодарам за присуството. Денес би сакал да истакнам дека блокадите што ги организира ВМРО-ДПМНЕ имаат една причина, а причината е нетранспарентноста на власта и тајните преговори кои што двоецот Заев Бучковски ги води со официјална Софија за сметка на интересите на Република Македонија, а поврзани со договорот за кој што Заев рече дека ги решил сите државни проблеми. Очигледно е дека Заев лажел, договорот со Бугарија не решил проблеми, туку создава нови проблеми и сега се бараат од Македонија нови отстапки. И затоа сметаме дека не треба да се крие од јавноста што се преговара, туку да се соопшти на медиумите и на граѓаните кои се анексите кои што Софија инсистира да бидат дел од преговарачката рамка на Македонија со Европската Унија. Господине Милошовски, министерот Османи изјави дека МНР е отворено и дека ако партискиот лидер Мицковски или некој од опозицијата сака да се информира, може да дојде во министерството и да добие информации за овој договор. Кој е вашиот став? Министерот за надворешни Бујар Османи може во МНР да го покани Никола Димитров, за да имаат подобра координација, може да го покани Артан Груби или може да го покани Зоран Заев, за да си разговараат за коалиционите работи, но како избран од Собранието на Република Македонија, министерот Османи законски има должност пред Собранието да се појави тој и на пратениците како народни избраници да им објасни зашто тајно се преговара во Софија и кој го овластил Бучковски да преговара нови анекси на договорот со Бугарија. Благодарам вам.